Од Прилепскиот регион до овој момент интерес за унгарскиот кредит пројавиле над 200 компании, а 25 од нив имале целосно подготвени документи за аплицирање. Компаниите побаруваат некаде помеѓу 17 и 20 милиони евра. Регионалната стопанска комора од Прилеп ја оценува позитивно одлуката на владата што ги проширила условите за аплицирање, така што веруваат дека оваа бројка на компании од ден на ден ќе биде сѐ поголема. Овие средства за прилепското стопанство ќе значат многу, бидејќи ќе влезат свежи пари и ќе заврти циркулацијата на парите помеѓу нив, така да према она ние како што имаме информација, тие повеќето ги бараат средствата за опрема и за градба, така да градежниот сектор ќе може да се активира, ќе се отвараат и можеби повеќе работни места, затоа на тој принцип сметаме дека ќе има голема заинтересираност. Според бизнисмените, особено оние од извозно ориентираните компании, сметаат дека кредитот ќе донесе нивните компании да останат конкурентни на пазарот со вложување во нови технологии, а обртот на пари ќе го почувствувало целото општество. Фактот што сега имаме можност да земиме кредит со грејс период на 3 години, ни дава за право инвестициите од 3 години да ги стегнеме во една, да ги ставиме во една, а тоа ќе ни даде за можност да ја зголемиме нашата конкурентска предност на пазарите каде што извезуваме и дополнително и најбитно ќе ни даде можност да го зголемиме животниот стандард на нашите вработени. Доколку нашите 850 вработени би добиле зголемен животен стандард, зголемен приход за работните задачи или за својот труд кој што го вложуваат во компанијата, ќе имаат можност да имаат зголемена потрошувачка, да имаат и повеќе средства на пари можат да се свртат во економијата, во домашната економија. Според владата, ова е најголема сума што му е дадена на располагање на бизнис секторот под супер поволни услови. Приоритет ќе имаат производните компании, но можност за аплицирање ќе имале сите.